релативно брзо. Бргуј ние очекуваме да биде испратен во Македонија, како иде да очекуваме дали ќе ги искористи сите тие правни лекови и дали системот во Турција ќе дозволува тоа да биде на начин како што ние побаравме. Испратени се сите документи? Да, на повеќе значи нивоа, од повеќе пати, значи на електронска форма, преку ДХЛ, преку нашето МНР, преку нашата амбасада, така да верувам дека ова не дела од понеделник натаму ќе бидат сите овие наши барања ќе бидат преземени во постапката понатамошна во Турција.